Не бој се, Аллах ќерим. Чита Александар Станојков. Некој чоек бил многу борчлија на мнозина луѓе, и рисјани, и евреи, и на еден Турчин што го викале Ќерим. Кога ќе паднел со луѓе на муабет борчлијата за како ќе се живее со ќесата и скината, тој секому му се валел и му велел: „Не бој се, бре, Аллах ќерим.“ Со денеска, со утре, дошло вадето од сенето од Ќерима, и откога почекал Ќерим да му донеси мамелето и да му препраи сенето борчлијата, не му однесол. Се дигнал сам тој да му појди дома. Влегол Ќерим со коњо во двор, а во истото време имало еден чоек кај борчлијата и си праеле муабет. Велејќи му Аллах ќерим на пријатело, пријатело со прво го видел Ќерима и му рекол: „Море, арно ми велиш, пријателе, Аллах ќерим, ја погледај во дворон да го видиш Ќерима.“ Кога го чу борчлијата чоекот оти рече: „Види го Ќерима“, и се опули во двор, змија го изеде. Забелешка. Како се расправија борчлијата и Ќерим, не знаеше да ми кажи тој што ми ја кажуваше оваа приказна.